Методија Столески е талентиран македонски фолк пејач, роден во прекрасната Струга, кој со својата енергија и искрена љубов кон музиката освојува публика низ целата земја, но и во дијаспората. Кога за прв пат откри дека сакаш да пееш? Па првиот пат беше на многу мала возраст, кога започнав да свирам со едно така аматерско синтесајзерче. И со тек на време, со тек на учење приватни часови, почнав и да пеам. Мојот наставник по приватни часови го откри мојата способност за пеење и така почнав да пеам. Неговата кариера е обележана со бројни фестивалски настапи, добиени награди и впечатливи настапи, кои ја потврдуваат неговата посветеност и автентичност. Аха. Кој е најголемиот музички предизвик што си го имал? Најголемиот музички предизвик? Јас мислам дека најголемиот музички предизвик ќе биде токму овде, во Гостивар, каде што мислам дека ќе има околу 3 или 4000 народ, а ова ќе биде за мене најголемиот музички предизвик. Кој те инспирира најмногу во музика? Во музиката ме инспирира мојата баба, Слободанка, која на времето има снимено 12 песни на радио телевизија. Препознатлив по позитивната енергија, која секогаш ја изнесува на сцената. Ако не беше пејач, што ќе беше? Молер. Молер. Методија со гордост ја негува македонската народна песна. Сака да соработува со своите колеги и е отворен за нови соработки. Добро. Со кој пејач или бенд би сакал да соработуваш, а не си имал можност до сега? Би сакал да соработувам со сите пејачи и со сите бендови во Македонија, да ја поддржиме нашата македонска музика, македонските артисти, македонските бендови, со друга. Дали ти смета кога се менува текстот на македонската народна песна или стилот? Пошто во последно време се менува на некој начин, се миксира, се додава, се одзема, не се користат народни инструменти. Во ред е да напредува, според технологијата, според светот, да, во ред е, но не е во ред да го изгуби стилот, автентичноста како македонска музика, мелодијата, значи, тоа не е во ред. Така да би сакал, иако напредува технологијата, тоа да се создава со наш автентичен стил македонски, со наши изворни македонски инструменти и стилот на пеење да се задржи нашиот македонски. Која народна песна ти е омилена? Народна песна омилена? Па секоја што е патриотска, македонска, што ме опишува. Најмногу патриотски. Така, така. Супер. Кој стих ти е омилен од песна што си ја пеел? Стих? Да. Можам да кажам како текст, како целосен текст на песна. Стих не можам да одвојам. А тоа е песна за кралот Александар. Овој млад пејач е нов чувар на традицијата, а на младите кои сакаат да чекорат по неговиот пат им порачува. На младите би им препорачал да слушаат, да ја негуваат и да ја истражуваат македонската музика и секоја песна, тоа е многу добро да знаат од кај потекнува песната, од кој регион, каков стил. Секој регион си има своји обичаи, своји традиции, своји стилови. Така да би сакал младите што ја слушаат и негуваат македонската песна и да ја истражуваат темелно. Дали се спрема нешто ново? Секако дека се спрема. Спремам еден огромен проект кој се состои од, да речеме, 10 песни со видео спотови, што, ете, од зимата, да речам, некој период ќе бидат веќе објавени. Со својот талент, искуство и посветеност, Методија Столески продолжува да биде вистински претставник на македонската фолк музика, придонесувајќи за богатството на нашата културна ризница. Колку мислиш дека е тешко да се успее во Македонија, во македонската музичка сцена, барем што се однесува во народната бранша? Па, треба да знаеш да ја погодиш публиката, да да пееш она што таа го сака и нормално ние тука како мала нација, мал народ, мала држава, си ја почитуваме македонската музика, но треба да ја задржиме во својот стил. Дали е тешко финансиски, што се однесува на спотови, на музика, пошто се плаќаат автори, се плаќаат народни инструменти, доколку се Да. Па, се тоа е, да речеме, на некој начин скапо на почетокот, но секој почеток е тежок. Мора да се градиш, да не губиш надеж, да не губиш волја за музиката и да се надградуваш. Дали имаш некој посебен ритуал пред да излезеш на сцена? Па, или навика што ја Немам никаков ритуал. Единствено тоа што сакам да ширам позитивна енергија, тоа е мојот ритуал. Ширење позитивна енергија. Фала многу за интервјуто. Јас сум Методија Столески и ве поздравувам сите оние кои го следите профилот Прибилци. Поздрав!